jedna dolga topka, dobar prijem. I uspeva da mine Ademi Krajadarovski, evo šansa za Škupi, 1-0. Jusufi go otvori rezultatot vo četvртата минута. Фатјон Јусуфи со прв сезонски гол за него и ода да слават заедно со навивачите. Иако нема право на публика на трибините, во Скопски чаери на поинаква слика. Се радуваат на овој брз гол и добро запаштенат надпревар. Го гледаме уште еднаш овој завршен удар на